Во дневникот на регионалната О2 телевизија ќе гледате. Одбележан светскиот ден на срцето во Охрид. Напред Розово по 8 пат со поддршка на болните од рак на дојка. Во Охрид се одржа акција за посрекно детство. Започна четвртата конференција за преведувачи во Охрид, а во Струга се одржува обука за млади предприемачи. Од денеска македонските радија и телевизии не смеат да емитуваат македонска и српска музика. Покрај овие во дневников избор на вести од меѓународниот спорт и свет. Започнуваме со трите настани кои го одбележаа денешниот ден. Одбележан светскиот ден на срцето. Четврта меѓународна конференција за преведувачи во Охрид. Русија на чело на Советот за безбедност на Обединетите нации. Останете со нас. Првиот дневник на регионалната телевизија О2 е во 16 часот и 30 минути. Добар ден. Прв дневник на регионалната телевизија О2. Под мотото «Дајте му сила на вашиот живот» во Охрид се одбележа светскиот ден на срцето. На градскиот плоштад денеска се вршеа бесплатни превентивни прегледи од страна на стручни екипи од Заводот за кардиоваскуларни заболувања од Охрид. Стапката на смртност од кардиоваскуларните болести зазема највисоко место. Во Охрид одбележан светскиот ден на срцето под мотото «Дајте му сила на вашиот живот». На градскиот плоштад стручни екипи од Заводот за кардиоваскуларни заболувања од Охрид врша бесплатни превентивни прегледи и даваа совети на граѓаните поврзани со здравјето на срцето и крвните садови. Срцевите заболувања се убие број еден во светот, значи околу 17,3 милиони умираат редовно од срцеви заболувања, ништо исклучок не е ни Македонија, ниту па Охрид. Меѓутоа, кардиолошкиот завод редовно работи на превентива и на едукација на луѓето за да ги спречат овие заболувања. Секако, веќе кога постои некаков проблем, кардиолошкиот завод години е веќе тука во решавањето на акутните срцеви заболувања. Како превентива, доктор Зимбова вели дека секој човек треба да воведе некоја физичка активност во својот живот, како на пример пешачење, возење точак и слично. Исто така треба да се внимава на крвниот притисок и да се регулира нивото на маснотие, а за оние кои се веќе срцево болни, треба редовно да одат на закажаните прегледи. Денешната акција добро протече. Прегледите се состојат од мерење на притисок, ЕКГ и нормално после тоа разговор со докторот за евентуална консултација дали има некаков проблем, дали треба да се решава и за понатамошни прегледи. Стапката на смртност од кардиоваскуларните болести и последиците од нив зазема највисоко место. Статистиката покажува дека најмалку 80% од сите срцеви болести, срцев удар и диабетес тип 2, може да се спречат со редовна посета на избраниот лекар. Секоја година кардиоваскуларните болести се причина за 17,3 милиони случаи на прерана смрт. А до 2030 година се очекува дека 23,6 милиони луѓе ќе умрат од овие заболувања. Во Република Македонија во 2015 година од болести на циркулаторниот систем починале 11.939 лица. Повеќе од 1000 граѓани денеска им оддадоа поддршка на болните од рак на дојка и нивните семејства во склоп на манифестацијата «Напред Розово». Хуманитарната трка се одржа во Скопје во организација на Сдруженијето Борка за секој нов ден. Манифестацијата се одржува по 8 пат. Со символична прошетка и хуманитарна трка во должина од 1 километар, повеќе од 1000 граѓани ги поддржаа болните од рак на дојка и нивните семејства.
Настанот се одржа во рамки на манифестацијата Напред Розова, а во организација на Сдруженијето Борка за секој нов ден. Морам да признам дека ова е донкихотска битка, некогаш битка со ветерници, затоа што ние која почнувавме првата прошетка, бевме сами, немавме толку нели подружници низ Македонија, бевме само во Скопје, само што почнувавме, две години само што Борка се оформи. И нашата намера беше секоја година нели да на некаков начин потенцираме да го одбележуваме овој светски месец за борба против ракот на дојка. Меѓутоа морам да признам дека после 8 години сме навистина задоволни. На почетокот беше околу 600 новозаболени кога ние почнавме со борка од рак на дојка. Минатата година според Светската здравствена организација и Глобокан таа бројка изнесува 1200. Подигната е свеста за ракот на дојка во нашата земја, треба се уште да работиме, затоа што ова е секојдневна работа, значи не треба да се оставаме само во октомври да работиме, нели за и само во октомври да идеме на мамографски преглед и само во октомври да се грижиме за нашите дојки, туку треба во текот на цела година, тоа и го правиме. Кодизацијата за учество на прошетката и хуманитарната трка изнесуваше 350 денари, со вклучена маечка со логото на манифестацијата. А сите собрани средства беа наменети за реализација на планираните активности на Сдруженијето Борка, во делот на психосоцијалната помош и поддршка на заболените од рак на дојка, обезбедување перики за жените кои не можат да си дозволат да ги купат, посета на болните на клиниката за онкологија, обезбедување секојдневна комуникација со психолог, како и едукација на населението. Манифестацијата Напред Розово 2016 се одржува по 8 пат. Се одржа традиционалната хуманитарна и спортско-рекреативна акција за посрекно детство. Акцијата е во организација на Обштинската организација на Црвен крст од Охрид, а во соработка со Стоматолошкиот центар Доктор Батковски, како и Асоциацијата на спортови, Спорт за сите, Сите за спорт и Сојузот на училишен спорт. Воедно се одбележа и 1. Октомври, Меѓународниот ден на старите лица. Акцијата за посрекно детство симболично започна со трката од плоштад од Крушевска република до градскиот плоштад во Охрид. Децата беа вклучени и во други игри, како шах, пикадо, ракомет, фудбал, хокеј на трева, тенис, скокање, јаже, хулахоп и слично. Мојата мисија беше денеска да завршам до целта. Не е битно дали прв ќе завршиш, битно е да учествуваш. Што ќе нацрташ ти денес? Човече. Ќе учествувате во наградните игри? Да, јас нацртам зап. Зошто токму запче? Затоа што таква е темата. Јас денес нацртам исто така запче. Акцијата е во организација на Обштинската организација на Црвениот крст од Охрид, а во соработка со Стоматолошкиот центар Доктор Батковске, како и Асоциацијата на спортови Спорт за сите, Сите за спорт и Сојузот на училишен спорт. Воедно се одбележа и 1. Октомври, Меѓународниот ден на стари лица. И сакаме да им пружиме нешто поразлично и поубаво на најмалите, нашите сограѓанчиња, меѓутоа воедно го одбележуваме и 1. Октомври, Меѓународниот ден на старите лица, па затоа нашите волонтери од програмата за грижа за стари лица се исто тука со нас на градскиот плоштад, ке се вклучат во делот активностите во спортските дисциплини. Волонтерите и корисниците од програмата за грижа на стари лица исто така се вклучија во спортските игри заедно со најмладите. Ние овај проект веќе го работиме скоро една година. А не се заборавени стари лица, они кои што живеат сами. Секој понеделник им се јавуваме, им честитаме родендени. Овај за, например, празниците им носиме за 8 март цвечиња или за Великден јајца и така натака. Да се чувствуваат дека се корисни, дека се пожелни граѓани на Охрид, јако се осамени. Ги поканувам сите оние кои сакаат да станат дел од оваа програма, да дојдат во понеделник во 10 часот во просториите на Црвениот крст, каде ќе може да поразговараме околу тоа, додава Младеновска. На градскиот плоштад традиционално веќе петта година беше и тимот на Стоматолошкиот центар Доктор Батковски. Меѓутоа, ова година направивме еден ишекор, организиравме работна акција, како една работилница, сите деца да си направат свој цртеж.
каде што цртежите ќе бидат, најдобрите цртежи ќе бидат дел од календарот кој ќе го добие секое дете за наредната година. Така да сите тие цртежи прво ќе бидат изложени тука на плоштата, потоа ќе заедно со Црвениот крст и со Сашо Точко ќе направиме една комисија која што ќе ги одбере најдобрите цртежи, така ќе биде презентиран календарот за новата година. Секој дете доби бесплатна четка, како и брошура за правилно одржување на хигиената на забита. Собраните средства од акцијата се наменети за социјално загрозените семејства од Охрид, кои имаат деца со здравствени потешкоти. Здружението на преведувачи на Република Македонија денеска во Охрид ја започна четвртата меѓународна конференција за преведувачи. Учествуваат преведувачи од Египет, Израел, од САД, Франција, Белгија, како и од други земји. Целта е да се представат најновите текови во професионалното преведување и толкување. Справувањето со стресот е многу важна работа кај луѓето што професионално се занимаваат со преведување и толкување. Ова е една од главните теми на кои се дискутира во рамки на конференцијата за преведувачи што започна денеска во Охрид. Дводневниот настан опфаќа пет работилници на исто толку теми на кои се предвидени 19 презентации. Многу конкретни теми кои што се важни за преведувачите во нивната работа. Па имаме една работилница како факултет. Таа се однесува на сите алатки технички и знаења технички, сите, голем дел, нели, кои што му се потребни на преведувачот, за да може во својата работа да одговори на модерните барања на клиентите. И на локалниот, и на глобалниот пазар. Учесниците на конференцијата расправаат и за толкувањето во медицинската област, за деловното однесување на преведувачите, за оптималното преведување на интернет, како и за најновите невролошки истражувања кои покажуваат што се случува во мозокот на преведувачот, додека го работи симултаниот превод. Според Кацарски Кимова постојат комбинации на јазици кои се дефицитарни, но секако како што додава, треба да се вложува повеќе во изучувањето јазици кои досега не се изучувале кај нас. Потребата од превод на други јазици, освен оние што имат големо говорно подрачје, според неа се наметнува и со бегалската криза што ја зафати Македонија. Недостасуваат сега преведувачи со арапски јазик, на пример, поради целата ситуација со кризата со бегалците, нели, со бегалската криза, потребни се луѓе кои што ќе го разберат и не само арапскиот јазик, нели, и други јазици говорат тие луѓе, така што потребни се луѓе кои што ќе можат да воспостават комуникација со нив за да, нели, да може да се разговара и да се дознае сето тоа што треба да се дознае. Моја препорака и препорака на здружението секако би било да се вложува во што повеќе да се вложува во учење на што повеќе јазици за директно нашата култура да се поврзува со нивната култура, да не мораме да одиме преку посредници како јазици посредници, мислам, нели, англиски, француски, германски, српски или некој друг јазик. Здружението на преведувачи на Република Македонија е формирано пред 6 години. Во напорите да ги поттикне младите на изучување странски јазици, но и да го зголеми интересот за професионалното преведување, во соработка со делегацијата на Европската Унија, трета година поред ја доделува и наградата за најмлад преведувач. Во Струга се одржува двонеделна обука за млади предприемачи. Обуката е во организација на ЦЕФЕ мрежата во рамките на проектот Get Yes, глобални размени и обуки за подобрување на услугите за вработување на младите лица. 20 учесници од различни организации од Германија, Чиле, Јамајка, Филипини и Македонија зедоа учество на двонеделната обука за млади предприемачи во Струга. Поврзување и продлабочување на соработката и размена на искуства, како и јакнење на предприемачките капацитети, е целта на оваа обука која во организација на ЦЕФЕ мрежата во рамките на проектот Get Yes, глобални размени и обуки за подобрување на услугите за вработување на младите. Следен чекор е овие луѓе кои се нови обучувачи тука, да организираат најмалку по две обуки во нивните држави. Се договоривме од ноември до декември во секоја земја да организираат обуки за социјално предприемништво, бизнес вештини, агробизнес, вработување на млади и високотехнолошки бизнеси, истакна Јован Сталевски, председателот на ЦЕФЕ Македонија. До сега се направени истражувања и брошура во која се офатени над 50 проекти, кои дале резултати во вработување на младите или поддршка на млади предприемачи.
Како пример, Сталевски го посочи проектот «Од идеја до бизнес» на бизнес стартап центарот во Битола, преко кој во Пелагонискиот регион основањето на фирми се зголемил за 10%. За Кристобал Раби, учесник од Чиле, кој работи во Националната агенција за поддршка на предприемаче, ова е голема можност за вмрежување на предприемачите од неговата и од други земји. Максимилијан Джон, вработен во сервисот за миграција на младите во Германија, истакна дека неговата цел е да понуди тренинзи за младите во неговата земја. Проектот Get Yes, глобални размени обуки за подобрување на услугите за вработување на младите, почна да се реализира во октомври 2015-та, а ке трае до јуни 2017-та година, за што се обезбедени 170.000 евра, од кои 80% преко Erasmus Plus програмата, а 20% од партнерите ЦЕФЕ. Од денеска македонските радија и телевизии не смеат да емитуваат македонска и српска музика. Авторските агенции на Македонија и Србија барат повеќе пари за пеачите и композиторите, а македонските електронски медиуми не се согласуваат со високите проценти. Според одлуката на Сдруженијето за заштита на авторските и музички права на Македонија, македонските медиуми немаат право да емитуваат македонска музика. Со кој авторската агенција од Србија информира дека тие ги штитат правата на своите членови и бараат повисоки тантиеми за српските автори. И српските и македонските автори не се задоволни од парите што ги добиваат од македонските медиуми за авторски и изведувачки права. Викендов нема да се одржи ни Фолкфест Валандово, кој требаше директно да се пренесува на телевизија. Од Македонската медиумска асоциација, Сдружение на неколку македонски национални телевизии, најавија тужба против ЗАМП и од Министерството за култура бараат одземање на дозволата за работа. ММА смета дека тарифите што ги бара ЗАМП се превисоки, 750 денари за една минута. Оваа тарифа ќе значи огромна заработувачка за ЗАМП. Од Министерството за култура велат дека мора да се најде заеднички јазик. Алкохолните пијалоци во продавниците од денес повторно ќе се продаваат од 6 до 19 часот наместо до 21 часот. Според законските одредби, продолженото време на продажба важи од мај до крајот на септември. За оние кои нема да го почитуваат законот, предвидени се санкции, забрана за вршење дејност во трајање од 7 или 15 дена, како и парична казна до 5000 евра. На магистралата Ухрид Светинаум денеска се чистеше отпадот што го фрлаат несовесните граѓани. Акцијата ја спроведоа волонтерите на невладините Ајде Македонија и Чист Охрид, кои повикаа на поголема еколошка свест кај граѓаните. Под мотото «Бун против отпадот», Асоциацијата Ајде Македонија и Чист Охрид денеска спроведоа акција за чистење отпад. Волонтерите екологисти собраа поголемо количество ѓубре расфрлано на магистралниот пат Охрид Свети Наум на потегот од Билјанини извори до туристичката населба Свети Стефан. Оваа мала група охриѓани со голем ентузијазам сака да помогне да ја промени ситуацијата. Одзивот на охриѓани е многу мал и сите нас не можам да кажам и револтира зошто луѓето не сака да помогнат, зошто не сака да придонесат за поубав град, почист град, по чиста животна средина и за себе и за нивните деца. Мислам дека сме должни тоа да му го овозможиме на Охрид. Според Илиевска, граѓаните треба да ја подигнат еколошката свест и да внимаваат каде го одлагаат отпадот, особено медицинскиот, кој е многу опасен доколку се одлага и депониране соодветно. Охрид има отпад кој работи одлично. Рециклирајте, сортирајте, носите на отпад и заработувајте пари. Ова не е прва еколошка акција на Асоциацијата Ајде Македонија и Чист Охрид. Предходно волонтерите на овие невладени организации ја чистеа плажата Немо во населбата Дајлјан, како и во густонаселените делови од Охрид, каде што несовесните граѓани, наместо во контейнерите, отпадот го фрлаат од балконите на стамбените згради.
Во дневников од спортските вести ве известуваме за првиот настап на Охридскиот ракометен клуб пред својата публика во рамките на третото коло од ракометната Суперлига. Охриѓани премиерата пред својата публика, која години наназад ја има улогата на осми играч, ке имаат против екипата од Велес, ракометниот клуб Борец. Во спортскиот блок и за прославата на 70 години од најтрофејниот македонски кошаркарски клуб Работнички, како и за денешниот настап на ракометниот клуб Вардар против Мешков Брест во Лигата на шампионите. Ракометарите на Охрид утре од 18 часот и 30 минути во рамките од третото коло во Суперлигата против Борец ќе го одиграат првиот надпревар пред својата публика во спортската сала Билјанини извори. Во составот на Охрид се чувствува позитивен притисок во пресред на премиерата пред охридската публика, која години наназад ја има улогата на осми играч. Охридскиот стратег Горан Андоновски ги има на располагање сите ракометари кои се здрави и подготвени за надигрување со Велешани, кои пак оваа година своите редови ги засилија со квалитетни играчи и сигурно ќе атакуваат на висок пласман во Суперлигата. Во продолжение на дневников следува графички приказ на О2 Метео. Почитувани, на регионалната телевизија О2 го следевте првото издание на дневникот. Останете со О2 телевизија, имајте пријатно попладне.